Македонското судство е зафатено со тешка болест, која сѐ повеќе влијае врз секојдневната работа на судовите, за што сведочи и скорешното одложување на седницата на Врховниот суд. На седницата требаше да се решава дали бомбите на Заев ќе бидат дозволени како доказ и дали ќе му се укине притворот на Сеат Кочан, барање што го поднесе јавниот обвинител Марко Зврлевски. Според официјалните информации на судот, причина за одложување на седницата била болест на повеќемина судии. Релевантни авторитети од здравствената фела потврдуваат дека судството е зафатено со сериозна болест и дека организмот е метастазиран. Лек сѐ уште нема, тврдат тие, но болеста не може да се излечи со редовна терапија. Според авторитетите, ако сакаме судскиот организам да преживее, ќе мора да се преземат радикални мерки со кои метастазираното ткиво ќе се отстрани од здравиот организам по хируршки пат.